amor y para atrás. Битола со музика го дочека летото. По 18-ти пат на битолски широк сокак се одржа фестивалот на франкофонијата Солстис, фестивал со кој се најавува почетокот на летото, денот кога сонцето најдолго зрачи. А со музика зрачеше и широк сокак, како и многу други франкофонски градови ширум светот. Значи, ова е 18-то издание на празникот на музиката или Фет Дала Музик, фестивал кој во Битола се случува 18-та година. Зад овој фестивал стои Француската алијанса со поддршка на Центар за културна деконтаминација, со поддршка на Општина Битола. Обичаено е секаде во светот, особено франкофонските градови, на овај ден да се слави музиката на улица и да се дочекува летото. Во Битола ова е традиција по која избирателите 18 години поминале преку 100 ансамбли од Франција, од Македонија и локални бендови и изведувачи. Ова вечер традиционално веќе неколку години, односно 11 години, тераме со Звончиња, детски хор Звончиња, и до тука се сања ден студио, танцувачкото студио Експоуз и секако дуото на Нејм кој ќе ги пее песните на ЗАС. И тоа благодарност и до останатите клубови кои се придружија под ова иницијатива, како Вино Барбуре со групата Гром, но не им продолжуваат во Кускус. Имаме грчки бенд во Бурбон Стрит, диджеј во Манаки, и така една обшта веселба и расположение кој го подигнува и позитивиот амбиент во градот, и е интересно за туристите, и верувам дека за сите оние бројни граѓани кои на овој начин ја почувствуваат амбиентот на летото. На широк сокак француски песни изведуваа групата No Name. Прво сакам да кажам дека ни представува огромна чест и задоволство што сме тука, нели, на повод овој прекрасен празник. Имајќи го предвид фактот дека настанот се организира во соработка со Француската алијанса од Битола, покрај нормалните песни што ги свириме, решивме да вметнеме и неколку француски песни. Нели, пошто сепак музиката е еден универзален јазик и мислам дека што и да ставиме во репертоарот, битолчани ќе уживаат. Публиката мислам дека може да не биде насекаде, ни сите добро познати локали во Битола. Ако некој го интересира посебно, може да не заследи на Инстаграм No Name Битола и ќе види каде ќе настапува. Зошто No Name? Тоа е тешко прашање. Па, мислам дека самото име кажува, многу ни беше тешко да најдеме соодветно име и на крај решивме да се бидеме безимени, да не комплицираме работата. А оваа година на фестивалот на староградска музика Локумфест, Центарот за културна декомонтаминација ги носи ансамбл Македонија во полн состав, каде битолчани ќе имаат една од редките прилики да ги погледнат носиите од 19 век. Па, Центарот за културна декомонтаминација веќе долги години ја се занимава со организирање јавни културни настани. Ова година ние почнавме со джез фестивалот Джез Фактори и го донесовме големото име Теодоси Спасов. Ќе продолжиме понатаму со како партнер на Солзис и секако како партнери активни во Локумфест музика традиција заедно со Локумфест здружението, и таму ќе имаме изворедни настани, меѓу кои да најавам и отворањето на 18 јули со ансамблот Македонија кои ќе доаѓаат во потпол состав, и ќе имаме исклучителна можност да видиме староградски носи од 19 век и вистинска чалгија. Солстис е настан кој се организира секоја година на 21 јуни. Идејата за прв пат била зачната во 1976 година од страна на американскиот музичар Джоел Куен, кој подоцна бил ангажиран од страна на француската национална радиостаница France Music. Куен предложил цела ноќ музичка прослава на почетокот на летото, летниот солстициум, а идејата за прв пат се реализирала во 1982 година во Париз, и од тогаш до денес солстис се слави низ повеќе градови широм светот. Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées.